Лошите финансиски резултати, за кои се смета дека се последица на предвремената електрификација, го примораа и Порше да ја смени својата стратегија. Така, во иднина, покрај електричните модели, ќе опстанат и нивните бензински изведби, иако технички гледано тие нема да бидат исти. Одложено е и лансирањето на некои нови електрични модели, како што е Cayenne, кој сепак ќе доживее ново издание во бензински и хибридни верзии. За Macan веќе знаеме, Panamera ќе опстане барем до 2030-та, а и новите Boxster и Cayman, кои изворно се планирани само како електрични, ќе добијат и бензински мотори. Во ова огромна одлука имаат и промените на американскиот пазар, каде администрацијата на претседателот Трамп, покрај што воведе царини, одлучи да ја скрати финансиската поддршка за поттикнување на продажбата на електричните автомобили.